Жените како клучен фактор во донесување на реформите во процес на ЕУ интеграцијата. Ова денес беше дискутирано на конференцијата за родовна равноправна ЕУ интеграција, градење на капацитетите на женските граѓански организации. На истата се донесени заклучоци и решенија како и на кој начин имплементацијата на проектот за интегративните процеси по кој треба и неминовно е да се вклучат и жените. Во фокусот на овој проект ни беше женските, да ги мотивираме женските активисти, женските бранителки на човекови права и представничко женските организации да си го бараат, да си го добијат своето место во процесите на донесување на одлуки поврзани со реформите во процесот на ЕУ интеграција. Проектот имаше две компоненти. Едната компонента беше фокусирана на развој на капацитетите на женските организации, во мала мера развој на капацитетите на националните механизми, а другиот компонента беше фокусирана на унапредување на партнерството и воспоставување на механизми за соработка со цел да се, нели, да се родовата равноправност да се најде свое место во процесите на интеграција. Партиципативен придонес на креирање на политиките кои произлегуваат од јавни политички соодвети на потребите кои што може да се достигнат само доколку оние кои ги донесуваат одлуките располагаат со анализа на одредена политичка заснована и релевантни податоци. Од тука, родовата анализа е ефикасна алатка која веќе се користи во развиените земји со цел да го вклучи родовото сензитивниот пристап, односно во почетна фаза на процес на креирање на политики, кога политиките се дефинираат и дискутираат меѓу засегнатите страни. Имајќи предвид дека жените активистки во моментот кога ќе станат погласни, повидливи во јавност, често се мета на напади, во рамки на проектот посветивме внимание и на унапредување на стратегиите за информацијска безбедност и интегрирана сигурност на жените бранителки на човекови права и жените активистки. Во однос на националните механизми, 40 представници од националните механизми за родова еднаквост и представници од ИПА секторите при министерствата поминаа обуки со кои што ги унапредија нивните знања во однос на тоа како да направат анализа на проценка на регулативата од родов аспект и како да го случат родовата перспектива во ИПА програмирањето. Проектот има за цел да зајакне вклученоста на женските организации во реформите на процесот на ЕУ интеграцијата преку партнерство и соработка со релевантни институции и механизми за креирање политики, како и преку вклученост во планирањето, програмирањето и мониторинг на клучните национални реформи поврзани со воспоставувањето на родовата рамноправност.